Традиционално, како и секоја година, Културно-уметничкото друштво „Ристо Донев учителот“ и годинава ќе организира новогодишен концерт. Утре вечер во големата сала на Националната установа Центар за култура „Ацо Шопов“ Штип, граѓаните ќе може да уживаат во богато подготвената музичка програма. Почетокот е од 18 часот. На концертот покрај Културно-уметничкото друштво „Ристо Донев учителот“ ќе се претстават и фолклорниот ансамбл „Тиквеш“ од Кавадарци, како и Народниот оркестар „Вест“ при Државниот музички училишен центар „Сергеј Михајлов“ Штип. Концертот се организира по повод престојните новогодишни празници, а организаторите упатија покана до сите граѓани да присуствуваат на истиот и да уживаат во подготвената музика и богатата програма. Новогодишниот концерт на Културно-уметничкото друштво „Ристо Донев учителот“ продолжи со својата традиција по завршувањето на ковид пандемијата, иако и во тоа време тие се обидоа да ги задржат традицијата и фолклорот.